Штипскиот второлигаш Брегалница утре во Штип ја пречекува екипата на Велешки Борец. Овој натпревар е од големо значење за штипјани, поради тоа што доколку слават ќе дојдат до 28 бодови, што во моментов е повеќе од лидерот Беласица. Доколку слави, Борец пак ќе влезе во игра за третата позиција. Сепак ваквите пресметки се под услов конкурентите на штипјани и велешани да не слават во утрешните натпревари, што пак од друга страна е малку веројатно. Беласица во Македонска Каменица ќе се сретне со Каменица Саса. Домаќините се на осмата позиција со 11 бодови, наспроти Беласица која има пет победи повеќе, пет порази помалку и дури 15 бодови повеќе од каменичани. Конкурентот на Борец пак Гевгелиски Кожув стои многу подобро од противникот, победа од Валандово со дури пет победи повеќе и дупла бодовна разлика од 22 наспрема 11 на валандовци. Осогово во Радовиш оди на гости кај Плачковица. Таму кочанчани ќе ја имаат задачата да обезбедат победа, која сепак нема да ги помести од дното, со оглед на тоа дека каменичани стојат над нив со четири бодови предност. Сепак спортот е место каде калкулациите и предвидувањата не секогаш функционираат, па останува надежта дека трите екипи, претставници на Истокот во Втората лига, ќе успеат да обезбедат славја.